Започнаа работните активности за асфалтирање на булеварот Благоја Тоска од страната кај Текстилното училиште во Тетово. Булеварот, кој долги години чека на изградба, конечно го дочека светлото на денот, а истиот ќе биде направен по највисоки стандарди, со модерно осветлување, канализациона и водоводна мрежа и тротоари. Денес, увид во процесот на работа извршија претставници на Општина Тетово. Сега овој дел од градот ќе добие нов лик, ќе биде еден од најубавите булеварди во Тетово. Ги исполнуваме нашето ветување како го дадовме пред граѓаните на Тетово за овој булевард, конкретно за булевардот Благоја Тоска. Горди сме затоа што некои 8 години не успеа, а ние за една година направивме големи промени, вклучувајќи ги зголемувањето на платите на администрацијата, пожарникарите, гигиеничарите, обработка на материјалите на урбанистичките планирање, транспарентноста, отчетноста, асфалтирањето на патишта, модерна инфраструктура и така натака. Во однос на куќата која долго време беше единствената пречка за целосна изградба на булеварот, од Општина Тетово велат дека за семејството е обезбедено друго сместување, така што за идната година на пролет се очекува конечно ослободување и на другиот дел од улицата и пуштање во функција на целиот булевар, кој несомнено ќе придонесе за подобар проток на сообраќајот во градот. Завршена е таа поставка, значи сме најдоле еден стан за странката и мислиме дека овие денови ќе се пресели таму. Првата фаза со асфалтирање, мислиме дека ќе заврши овој, новиот месец, извини, ако времето одржува, а за завршување на целата постапка, мислиме дека одма во пролет, во март и април ќе биде завршено и ќе биде отворен за граѓаните.